Буџетот на општина Штип за 2026 година е планиран на ниво од над 1 милијарда денари оперативни средства, а заедно со блок дотациите, вкупниот буџет ќе достигне повеќе од 2 милијарди денари, изјави градоначалникот Иван Јорданов. Оперативниот буџет, буџетот со кој што локалната самоуправа ќе работи во 2026 година, изнесува нешто повеќе од 1 милијарда денари. Дополнително буџетот со блок дотациите е нешто повеќе од вкупно 2 милијарди денари, што само по себе ја покажува тенденцијата на општината да го зголемува буџетот, а со тоа да се зголемуваат и капиталните инвестиции. По започнувањето на новата градежна сезона во текот на месеците март и април ќе се продолжи со реализација на веќе тековните и започнати градежни капитални проекти. Завршување на обиколницата, продолжување на булеварот Гоце Делчев кон излезот кон Скопје, започнување со градба на реставрација на тврдината Исар, скада системот на водоводната мрежа, завршување на спортско-рекреативниот центар Џексон, завршување на паркот Иднина на 70.000 метри квадратни, нов парк покрај Бања Кежовица од 20.000 метри квадратни рекреативна зона. Покрај овие следат низа проекти кои функционално и визуелно ќе го трансформираат Штип во голем центар на Македонија. Низа на проекти кои функционално, визуелно ќе го променат Штип: изградба на две нови катни гаражи во централното градско подрачје, нова сообраќајница до клиничка болница и средното општинско училиште Јане Сандански, која ќе ги растерети постоечките улици во тој дел од градот, планирање на експроприација и започнување на проект за практично продолжување на Вардарска, се проекти кои, верувајте дека драстично ќе го променат Штип како град, кој полека но сигурно прераснува во еден центар на Македонија.